Замислете да сте студент кој не знае колку испити има положено, на колку паднал, колку го чекаат во иднина и уште колку време му е потребно за да дипломира. Ваква е состојбата во Министерството за животна средина и просторно планирање во моментов. Многу е тешко, дури невозможно, да се дознае до каде се сите постапки и процедури по сите ингеренции во Министерството. Сите планови и идни активности во насока на заштита на природата, проучување на природното богатство и управување со природните ресурси се наведени во Националната стратегија за заштита на природата 2017-2027. Внатре во неколку излистани национални цели, срочени во еден акцијски план, се наведени одредени активности кои што треба да се преземат во одреден временски период. Стратегијата не е само случајна листа на активности. Таа представува водич напишан од најумните на тема животна средина во Македонија и регионот. Планот представува и календар кој овозможува и гарантира навремено и успешно завршување на предвидените активности. Овој, како и сите претходни документи, е финансиран од странски организации. Дома ги праша Министерството за животна средина и просторно планирање колку и кои од активностите предвидени заклучно со 2022 година се реализирани. Одговорот кој го добивме беше оскуден, табеларно представен со проценти кои не значат ништо. Кога се обидовме да добиеме поконкретни информации, одговорот кој го добивме беше дека поради обемот на прашањата, Министерството нема доволно капацитет и ресурси да одговори. Во меѓувреме, Министерството се пофали само со 11 од вкупно 222 реализирани активности. Можеби нашето барање може да се смета како каприц, но замислете ја апсурдноста. Оваа институција или било која друга државна институција да нема лесно достапна евиденција за она што е досега сработено. Министерството знае да биде транспарентно, јавно и гласно да зборува дека е носител и иницијатор на поголеми и помали успеси во животната средина, без притоа да нагласи дека тоа се проекти финансирани од странски пари, а успехот е постигнат после години лобирање и јавни кампањи. Со години наназад делува дека ова министерство представува само еден предмет на размена помеѓу политичките партии за задоволување на бројот на министри во владата. Речиси ниту еден министер од последните влади не успеа до крај да го заврши својот мандат. Ова секако влија и на функционирањето на министерството. За ова придонесува и фактот што активностите кои што се од стратешко значење на државата не се на приоритетната листа на министерството, а тоа го потврдува и буџетот кој беше предвиден за само 0,7% за 2023 година. Министерството представува само управна единица која ги раководи законските процедури врзани со природата. Се друго останува на непостоечки или се уште неоформени, а предвидени државни институции кои што треба да се занимаваат со проучување и заштита на природата. Досега, овој најголем и најтежок залаг беше оставен на лична иницијатива и елан на поединци или група истражувачи. Потребите на Министерството мора да станат еден од главните приоритети на владата, затоа што се занимаваат со најважниот аспект на животот на секој од нас, животната средина. А таму немаме време за губење. Но за да се постигнат овие промени, не е доволна само иницијатива. Мора да има и проактивност од Министерството.